Граѓанската иницијатива Борба за Влај, всушност е иницијатива на граѓаните кои што живеат во Влај и кои што се борат за хуман живот и хуман развој на општината. Всушност, ние сме, да кажам, млада граѓанска иницијатива затоа што постоиме некаде околу тек година и пол. Се формиравме минатата година во февруари како револт на предлог деталниот урбанистички проект кој што беше изнесен од страна на општината на 23 февруари и во кој што ние најдовме многу спорни моменти, односно значи вцртани маркици за голем број на објекти, со што нашата населба апсолутно ќе беше бетонизирана доколку се реализираше тој детален урбанистички план. Граѓаните се организира и поднесоа па повеќе од 600 анкетни листови во управната заедница, кои што беа разгледувани повеќе од година дена во секторот за урбанизам во општината. И сега неодамна почнавме да добиваме одговори за нашите барања, кои што ги аргументиравме стручно зошто тие впишани градби се несоодветни. Согласно тој дуб требаше да се зголеми населението во нашата населба за третина повеќе, значи три пати повеќе население, да бидам конкретна. Генералниот урбанистички план предвидува 559 жители на 1 хектар. Согласно овој предлог дуб, ние требаше да ја зголемиме бројноста на населението на 1600, значи три пати повеќе. При тоа 1000 метри квадратни зеленило ќе беа уништени согласно тој детален урбанистички план. И тоа беше причината зошто ние тогаш се организиравме да го искажеме својот револт и еве до ден денеска сме активни на повеќе начини да помогнеме да се измени овој детален урбанистички план согласно барањата на жителите и согласно потребите да имаме еден хуман начин на живење во нашата населба. Доколку Влај 1 и 2 ги паметите од минатото, ќе знаете сигурно дека тоа беше населба исклучиво со куки. Значи, постоечката инфраструктура е предвидена за населба со куки, а не за населба со волку големи објекти. Една од спорните точки за која што доставивме забелешки беше и исправањето на улицата Есперанто. Зошто? Улицата Есперанто во минатото планерите многу соодветно ја испланирале со закривување и со оддалечување од основното училиште Димо Хаџидимов. Со тоа, сообраќајниот метеж го оддалечиле од училиштето, исто така и бучавата и аерозагадувањето. Значи, сосема правилно урбанистичко проектирање во минатото. Меѓутоа, оно што било правилно во минатото, денеска веќе не се применува, напротив, се отстапува од убавите добрите урбанистички планирања и Есперанто е сега вцртан и во предлог деталниот урбанистички план. Меѓутоа и во повисоки акти, регулацијскиот план и ГУПОТ се исправа со тоа што се навлегува во северната страна на училиштето. За таа намена се руши училишната кујна, веќе постоечка. И значи целиот сообраќаен метеж кој што се формира кај Влајко на широчината ќе се носи буквално кај учениците во дошколскиот двор. Ние и сега во основното училиште Димо Хаџидимов со пробивање на улицата Ангел Динев, значи веќе учениците се ставени во една небезбедносна сообраќена ситуација, затоа што само 50 сантиметри ги дели од улица која што стана високо фреквентна. Да потсетам дека таа улица во минатото беше слепа улица и така треба да функционираат училиштата, поготово на предшколска возраст. Согласно Бирото за развој на образование, постојат правила и нормативи за простор, опрема и наставни средства за основните училишта. Согласно тие нормативи, предвидено е дека децата од сите градски четврти треба да можат слободно и безбедно да се движат до своите училишта. Со пробивањето на Ангел Динев
ние всушност го оневозможивме безбедното движење на децата со исправањето на есперанто. Значи, децата во основното училиште Димо Хаџидимов апсолутно ги изложуваме на една многу небезбедносна сообраќена ситуација. И чисто да спомнам, во минатото, Обштината Карпош инвестираше во надвозникот Влајко околу 1 милион евра за да ја подобри безбедноста на децата во сообраќајот и за да може тие безбедно да стигнат до училиштето. Без обзир на високата цена, тоа е за поздравување. Меѓутоа, сега имаме една друга контроверзна ситуација. Од една страна 1 милион евра се инвестирале за подобрување на безбедноста, од друга страна пак носиме ваков сообраќаен метеж до самото училиште. Значи, во моментот, деталниот урбанистички план за градска четврт C319 е во постапка на ревизија, значи не е донесен, не постои актуелен детален урбанистички план. Меѓутоа, Обштината од некои нивни причини, не навлегувам, решиле, мимо тоа што немаме актуелен дуп, сепак да ја исправаат есперанто. И што користат како алатка? Користат една одредба дека може да се изработи урбанистички проект, согласно регулацијски план и ГУП, и тој урбанистички проект е надвор од ингеренција на советниците. Тој урбанистички проект го изготвила планерската куќа Билд Урбан. На последната седница на Советот на Обштина Карпош, каде што јас присуствувах како представник на Борба за влае, градоначалникот децидно кажа дека постои колизија помеѓу Законот за јавни набавки и Законот за урбанистичко планирање и затоа обштините не може да ги финансираат деталните урбанистички планови. Сега се прашуваме кој тогаш го финансира овој урбанистички проект и зошто го форсира мимо тоа што е спорен предлог деталниот урбанистички план. Спорен е и од аспект што сите советници во Обштина Карпуш значи, се децидни дека нема да го подржат таков каков што е. Да се вратам на еден аргумент кој што верувам дека е основата зошто се исправа есперанто. Парцелата каде што треба да се градат спорните кули, значи, е во собственост на Јонче Спирковски, односно собственикот на фирмата Аполо Инженеринг, која што воедно беше и вклучена во бетонизацијата на Тафталиџе. Тој е собственик на оваа парцела од 2020. Ако видиме како се движела собственоста, во 2007 година одредени граѓани со денационализација им биле вратени парцелите, Јонче Спирковски почнува да ги откупува. Согласно законот, спорниот закон за градежно земјиште, кој што е актуелен за жал, нели, тој успева да откупи мал број на парцели од собственици, меѓутоа, за рачун на тоа, успева да дооткупи голем дел од државното градежно земјиште со непосредно договарање. И на тој начин станува собственик на огромна парцела од 2225 метри квадрат. Меѓутоа, со исправањето на есперанто, тој ќе добие можност да дооткупи уште 1600 метри квадратни државно земјиште. Тоа е одговорот зошто и во чиј интерес се форсира исправањето на есперанто. Јас само сакам да прашам колку на урбаните атентатори им вреди животот на децата. Нека кажат децидно, ќе ги собереме парите во интерес да се ги заштитиме децата и ќе им ги дадеме, затоа што гледаме дека профитот на урбаната мафија е пред хуманиот начин на живење и пред безбедноста и сигурниот развој на децата. Да се надоврзам уште во врска со спорната парцела, ние, старите влаевчани, паметиме дека таму беше
местната заедница, имаше кино, имаше канцелари и таа парцела во предходните дупови беше со намена за јавен интерес. Значи. Меѓутоа, таа парцела од една намена преминува во друга намена, се во намена А2, значи згради, тенденциозно и плански. 2007 година се откупуваат делот земјиштето од собствениците и се пренаменува од јавна намена, од јавен интерес, се пренаменува во А2. Значи, гледаме еден процес на планско узурпирање на државното градежно земјиште, плански активности за бетонизација на нашата населба, за кој што ние голем дел и не сме биле свесни во минатото што се случува и сега тие работи ни стануваат јасни. Ние планираме да потегнеме сега и иницијатива до советниците на град Скопје, каде што веќе пративме дописи, да се поништи регулацијскиот план за градската четврт С3-19, согласно кој сега бил урбан направи урбанистички проект, и се надеваме дека советниците од град Скопје ќе не подржат да го поништиме овој штетен регулацијски план и во новиот ГУП, кој што се изработува, согласно кој што нема веќе да има регулацијски планови, во новиот ГУП да направиме едно хумано планирање за нашата населба и за нашето основно училиште Димо Хаџидимов, кое што годинава има 60 годишен јубилеј. Илјадници деца се школувале безбедно во ова училиште. Од кога се проби Ангел Динев, имаме неколку сообраќајни несреки, за кои што се надеваме дека нема да се повторат, но со исправањето на есперанто сме длабоко загрижени дека безбедноста на децата нема да биде воопшто задоволена. И сите урбанисти велат да, улиците се јавно добро. И така е. Меѓутоа, улиците се јавно добро само доколку ги задоволуваат безбедносните критериуми за движење на децата. Затоа што слободното движење на децата е еден од предусловите за нивниот правилен развој, и ментален, и психички, и физички. Децата мора да се движат во една сигурна средина, ние тоа мора да им го овозможиме. Со овие детални урбанистички планирања, со овие урбанистички проекти, ние ги ограничуваме во нивното движење, мора да се пратени секогаш во секој момент со родители, значи не може да ги осамосталиме, не може да им дозволиме да се дружат таму каде што во моментот ќе се договора да се сретнат. Значи, зависат од родителот и неговото друштво, а не од друштвото на своите врсници.